Непосредно по пристигнувањето во Скопје, разговараме со капитенот на македонската репрезентација Кире Лазаров, кој што ќе го има првиот натпревар пред нашата публика во рамките на Лигата на шампионите. Кире, како се чувствуваш? Претпоставувам дека не ти е лесно, голема обврска да се биде член на Барселона. Па да, прво добро вечер. Ви благодарам што дојдовте во овој број. Член на Барселона и прв натпревар во Лигата на шампиони токму во Македонија, големо задоволство. Задоволен сум, пресреќен што, ете, првиот чекор ќе Лигата на шампионите ќе започне баш овде во Скопје, на домашно тло, против домашна публика и се надевам дека ќе помине све во најдобар ред и подобриот нека победи и сите се задоволни да ќе се. Барселона има осум европски титули, во иста група е со Вардар Про и со Металург. Очекувања за утрешниот натпревар најпрвин, а потоа и за генерално за групата. Па, Вардар направи респектабилен тим, има многу индивидуалци, добри. Сега не знам колку има време да можат да се воиграат, за да се состави еден добар тим. Треба, е потребно време. Значи, респект према Вардар со играчите кои што ги купи, кои што ги имаат во моментот и нас ни е јасно дека ќе имаме тежок натпревар, дека мораме да дадеме 100% од нашите можности. Не бегам од тоа дека ние сме фаворити, си, да, си. Ние сме фаворити, не бегаме од фаворитската улога, но едно ни е јасно дека мораме да го дадеме максимумот и да се представиме во најдобро можно светло за да ги освоиме посакуваните два бода. Претпоставувам Барселона со амбиции да дојде до деветата круна, Кире Лазаров за прв пат во неговата кариера да дојде до можеби единствениот трофеј што Да, не остана. Барселона има седум титули, да ти исправам, значи до осмата. Се уште сме на почеток и треба да одиме чекор по чекор. Премногу е рано да се калкулира нешто, да се мисли. Ова година не очекува, значи, многу квалитетна Лига на шампиони, многу екипи се појачаа, за разлика од прошлата година. Така да не очекува една возбудлива, интересна Лига на шампиони, ние ќе одиме чекор по чекор и имаме стварно добра екипа, квалитетна екипа со многу добри индивидуалци, имаме добар тим, колектив добар и се надевам дека ќе успееме во нашата намера. Благодарам. Благодарам. Кире, дополнителен шарм дава дуелот со Филип Лазаров, со братот? Па добро, овај, многу врева се крева околу тоа. Мислам, убава работа што, еве, ќе се сретнеме со него. Он као капитен на Вардар, јас као член на Барселона и секако дека тоа ќе биде една позитивна работа за цела македонска јавност и пред се за македонската репрезентација. Gracias. Ајде.